Почитувани сограѓани, во недела на 22 септември, со почеток во 10 часот, ќе се одржи еко-акција за чистење на отпадоци во општина Босилово, и тоа на два локалитети. Првиот е браната Иловчанка, од каде се снабдуваат со вода за пиење девет населени места, а вториот е околината околу чешмата со жива вода во селото Сеќерник. Ги повикувам сите жители на општина Босилово, без разлика на политичката, верска, расна и било каква друга припадност, да се вклучат во оваа акција. Јавното комунално претпријатие Огражен Босилово ќе обезбеди алат, опрема и амбалажа за сите учесници. Овие активности ќе се реализираат во рамките на акцијата Еко акција „Да го исчистиме отпадот околу нас за подобра животна средина“, со цел да ја подигнеме колективната еколошка свест. Општинската организација на СДСМ Босилово ќе земе активно учество во оваа еко акција, па по тој повод ги повикуваме сите наши членови и симпатизери да ни се придружат и да земат активно учество, да ги собереме сите фрлени отпадоци околу браната. Инаку, ова е само символичен придонес, но се надеваме дека со оваа еко акција ќе испратиме порака до сите граѓани како сите ние треба да се однесуваме кон животната средина. Општинската организација на СДСМ Босилово секогаш ќе ги поддржува ваквите и слични активности за подигање на свеста на повисоко ниво за здрава и чиста околина, но во исто време да создадеме и навика кај сите нас, оваа што ќе биде исчистено, за секогаш да остане чисто.